разгледување на денешната седница на Совет. Вака како што е поставен дневниот ред и вака како што треба да ја гласаме одлуката, ние му даваме овластување на градоначалникот да потпише еден од овие двата договори или ако првиот договор, првиот понудувач се откажи, тогаш да стапи на сила вториот договор. Сето тоа од страна на градоначалникот, барањето негово до опозицијата за поднесување на предлози на денешната седница се само алиби за кои што сакаат да се скријат позади лошите договори кои што ни беа доставено на оваа седница на дневен ред. Затоа, мислам дека ние бевме сите доволно јасни како опозиција, нашето барање е оваа одлука денес да не помине, мнозинството на советници да гласаат исто против оваа одлука и да му се даде можност на градоначалникот заедно со тимот кој што ги работи овие договори, да влезе уште една рунда во преговори со забелешките кои што денеска ги има запишано и да ја прошири групата заедно со, нормално, Комисијата за спорт и млади, во која што членуваат и нашите советници. Тоа беше всушност и барањето на опозицијата, ако не бевме доволно јасни. Значи, со кревањето рака, ние даваме амин на двата договори. Прво на едниот, потоа на другиот, без можност за исправка во истите. Затоа е најдобро да гласаме против и на наредна седница да разговараме и да гласаме за договори кои што ќе бидат претходно прочешлани.